Јавното обвинителство се уште не знае дали ќе отвори постапка против поранешниот премиер Зоран Заев, откако беше објавена аудио бомба, каде се слуша негово директно мешање во работата на судската власт. Бомбата сепак ќе заврши во обвинителството. Од таму за Алфа велат дека ќе почекаат во текот на утрешниот ден Антонио Милошовски да го достави аудиоматеријалот. Во текот на утрешниот ден пратеникот Антонио Милошовски ќе го достави снимениот материјал во основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. По преслушување и анализа на истиот ќе биде донесена јавно обвинителска одлука дали материјалот ќе се користи во понатамошна постапка. Во аудиобомбата, која вчера објави Милошовски, се слуша како Заев вели дека договарал судски одлуки со Јово Вангеловски, поранешниот председател на Врховниот суд. Што е важно? Как се тоа знае? Знае од целиот почеток. Значи, јас Јово Вангеловски беше еден од трите судии во Врховен суд, имаше и други проекти од апелационен суд, што требаше да паднат заради бегството на Сејат Коча и заради бегството на овој и он беше онатре. Сум се смирил и сум се договорил со Јово. Точно е, ние бевме блиски, тераме блиски, јас сум таков човек. Прво не верувам секој пат дека не треба, секој пат сум верувал со Јово и сум бранел во јавност и сум јадал. Цела јавност знаеше дека власта стои за Врховен суд, сам не може да врази. Во аудиоматеријалот може да се слушне како Заев вели дека бил во комуникација со поранешната шефица на СЈО, Катица Јанева, околу предметите на обвинителството кој го водеше сега обвинетата во рекет. Оваа политичка битка меѓу СДС и ВМРО до тука треба да застане. Заради тоа се разговори. Они поминаа границите. Знаејќи го каде се целото тоа, што ќе се случува, они така се однесува. Знае дека ќе паднат предметите, знае дека и да не сака, она помага. Значи готово, нема влезене во тој процес целиот. Откако беше објавена бомбата, реагираше Јово Вангеловски, отиде контра кажаното од Заев во бомбата. Тој вели дека поранешниот премиер преку него сакал да покаже дека е голем моќник и негов голем пријател. Вангеловски потенцира дека разговорот е воден во мај 2019 година, кога во Врховниот суд немало предмет во кој тогашното СЈО се појавува како странка. Заев пак вели дека аудиоматеријалот, каде се слуша негово мешање во работата на судската власт, бил доказ дека морало да се донесе нов закон за јавно обвинителство.